Либерално-демократската партија започна со серија трибини низ државата, покривајќи ги клучните области кои се однесуваат на проблемите на граѓаните и изнаоѓање на решенија за истите. Насловена како Македонија после груевизмот, либерални решенија. Либерал-демократите синоќа преструмичени ја представија својата визија за напредокот на државата и излез од кризата во која тоне изминатите години. Подпредседателот Зоран Шапорик истакна дека годинава државата го добил најлошиот извештај од Европската комисија за нејзиниот напредок. Република Македонија е веќе за жал 10 години, би рекле, вечит кандидат за членство на Република Македонија во Европската унија. На тој пат немаме никаков напредок. Видовме годинава добивме најлоша оценка од Европската комисија како компетентен орган кој што го оценува напредокот на нашите вредности. Пред се разбира на власта. Председателот на ЛДП Горан Милевски ги коментираше последните случувања во здравството, кое се наоѓало во хаотична состојба, без соодветни услови за пациентите, ниту пак соодветни услови за работа на здравствените работници. Сите средства одат кон приватното здравство, а многу малку, иако се зголемува буџетот, многу малку пари се насочуваат кон јавното здравство, кон докторите и така натаму. Секој доктор е разочаран од тоа колку плата зема, од тоа колку му се платени дежурствата, не се задоволни од опремата. Господинот Пановски тука не спомена за опремата, бидејќи се набавува многу скапа опрема, а установите немаат пари ниту да ја одржуваат таа опрема, ниту пак се доволно дел од кадрите квалификувани за да работат на таа опрема. Значи, цел систем е испревртен како во образованието. Набавија компјутери, а во училиштата немаше ниту интернет, ниту инсталација за компјутери. Значи, сите работи ги прават спротивно, не ги прават онака по природниот тек како што треба да се развиваат. Трибините на ЛДП имаат за цел да ги доближат граѓаните до партијата, раководството подетелно да се запознае со проблемите кои ги имаат и да се презентираат програмските решенија за истите пред предвремените парламентарни избори, закажани за 24 април наредната година.